По повод роденденот на Јосип Броз Тито, Здружението на поддржувачите на ликот и делото на Тито од Кочани во недела организирано со возила ќе направат обиколка со штафета низ околните села во Кочанско. Со тоа ќе го одбележат празникот на младоста и роденденот на Јосип Броз Тито. И оваа година, овај, маршрутата е следна. Ќе кренеме од нашето седиште, од Кочанскиот пазар, од таму преку градот поминуваме, излаваме и отидуваме во Тркање селото, потоа во селото Бање, па во селото Спанчево, во селото Соколарци, потоа се спуштаме во селото Чишиново, потоа во Чифлик, потоа во Облешево и потоа во Подлозите. Од таму потоа ќе отидеме, оваа година е ново со однос на лани, со тоа што ќе отидеме и во селото Оризари и таму ќе поминеме со штафетата. И исто така новина во однос на лани е тоа што во организацијата на штафетата оваа година ќе учествуваат и младинци и младинки, кои што ќе ја носат штафетата отприлика од Шунското па се до трговскиот центар, каде ќе биде примопредавањето на штафетата. По врачувањето на штафетата на младоста, која е планирана за во трговскиот центар, симпатизерите на Здружението ќе заменат на дабот близу село Бели и таму ќе имаат заеднички ручек и дружба.